Добар ден, денеска сме во Битола, каде што извршивме презентација на новиот закон за задолжително земјоделско осигурување. На трибината се презентираше новиот модел, како ќе функционира и кои ќе бидат поволностите и бенефитите на земјоделците. Од страна на земјоделците имавме позитивни излагања и очекувања, со тоа што со овој нов закон ние ќе го напуштиме стариот систем на обештетување, исплата на штети, кој што е предвиден во Законот за заштита и спасување, и ќе воспоставиме еден систем, систем кој што ќе биде ефикасен и кој што ќе биде под капа на државата, затоа што ќе се формира земјоделски осигурителен пул. Тој земјоделски осигурителен пул ќе подразбира дека целото осигурување во земјоделството ќе биде под една капа, под капа на државата, каде што од дефинирање на тарифите за полиците до проценка и исплата на самите штети ќе биде контролирано од страна на државата. Земјоделците не треба да бидат засекирани, напротив, со овој нов модел ние сме на страна на земјоделците и сите оние штети кои што досега со стариот систем се исплаќале за повеќе од 2-3 години, сега ќе се исплаќаат во тековната година кога е настаната штетата. Во наредниот период ќе продолжиме со овој вид на трибини и сакаме да новиот закон за задолжително земјоделско осигурување да го доближиме до секој еден земјоделец и производител на земјоделски производи, затоа што битно е на владата секој нов воведување на секој нов систем да не биде еднострано само донесено од страна на владата, него да бидат запознаени сите земјоделци и се разбира да бидат запознаени и да видат, да се уверат во она што го работиме.